Со цел да се спречат шумски пожари во прекограничен регион, општините и институциите од Југоисточна Македонија и Југозападна Бугарија формираа партнерска мрежа, за да имаат подобра координација и структура за заеднички настап и одговор при ширење на шумските пожари. Ваква мрежа е потребна со оглед на последниот пожар кај Берово, кој се закануваше да се префрли на бугарска територија. Многу важно навременото јавување, односно превенирање да не дојде до префрлање на пожарот помеѓу границата. Доколку дојде до префрлање на пожарот, значи потребна е координација. Бидејќи тоа е еден пожар, меѓутоа се наоѓа во две држави, потребна е координација при гасењето на пожарот за да биде брзо и ефикасно совладан пожарот. Со формирањето на оваа мрежа во голема мера ќе се олесни и комуникацијата од наша страна со и колегите од соседна Република Бугарија за заеднички координиран настап на терен при појава на шумски пожари. Љубица Томова од Асоцијацијата на југозападни општини од Бугарија смета дека во мрежата клучен фактор треба да бидат доброволните противпожарни друштва, кои први настапуваат на терен се додека не стасаат професионалните противпожарни единици. Така че тука идејата е не само контакт на пожарните служби, но и контакт на Идејата е не само контакти меѓу противпожарните единици, туку и меѓу доброволците од двете страни на границата, кои кога има пожари, тие се први на терен и дејствуваат заради што треба да бидат подготвени. Во Бугарија имаме доброволни противпожарни друштва кои самостојно гаснат шумски пожари се додека не дојдат професионалните противпожарни единици. Мрежата се формира во рамките на проектот Прекогранична соработка за справување со шумски пожари, кој го финансира Европската Унија. Во рамките на проектот сите пожарникари од југоистокот, но и од југозападна Бугарија ќе добијат оддела за гаснење шумски пожари. Сме во процес на набавка на опремата. Се очекуваат околу 112, точно 112 одела за лична заштита на пожарникарите, на сите пожарникари од југоисточниот плански регион, исто така и на волонтерските здруженија од југозападна Бугарија. Тендерот е веќе објавен и е во тек, трае до Нова година. Се надеваме дека со сите процедури од тендерската постапка би завршиле некаде до почетокот на пролет. Вкупната вредност на проектот изнесува околу 400.000 евра, од кои половината се наменети за Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, кој го имплементира проектот на македонска страна, а се очекува поголема превенција и ублажување на последиците од шумски пожари.